Нема да биде прогласена епидемија во Гостивар, се додека не се утврди причината за големиот број заболени со стомачни тегоби. Во меѓувреме, во Гостиварската општа болница се пријавуваат по 200 граѓани дневно со симптоми на труење, а во последните 24 часа се побарани 100 интервенции на педиатрија и 160 на инфективното оделение. Министерот за здравство Сашо Клековски по денешната посета на болницата посочи дека досега се направени само 19 епидемиолошки анкети со граѓани, а потребни се најмалку 100 за да се стигне до докази за епидемија. Покрај бројните теории за потеклото на симптомите, министерот ја исклучува шансата за труење од храна. Шансата да 1000 луѓе се затруат од храна, а то не е фабричка хала во некој од фабрикиве што имат по 5000 вработени, се многу мала. Дополнително ова трае веќе 4 дена, така да за мене храната е исклучена како логички исклучена како можен извор, бидејќи премногу денови се, премногу различни локации се да сите јаделе иста храна. Во меѓувреме, градоначалникот на Гостивар Ваљбон Лимани тврди дека кафеавата вода која течеше од чешмите на граѓаните не е изворот на заболувањето, повикувајќи се на редовните анализи спроведувани од ЈП Комуналец, според кои водата ги исполнувала критериумите на безбедност. Директорот на општата болница во Гостивар вели дека не се работи за бактерија и очекува овие денови да се случи пикот на бројката пациенти пријавени со вакви симптоми. Нема бактерија. Тука се кажува дека има акутна инфекција, што покачени се малку лейкоцитите, 10.000, 12.000 тука. Немаме други параметри покачени. Оно што може да повезе волкав голем број на луѓе е заедничка инфраструктура, сепак е тоа водата, и второто што не можеме да го исклучиме е сепак вирусна епидемија, затоа се прават анализи за аденоирота вируси. Водата во Гостивар од вчера е забранета за пиење, откако 1200 луѓе се пријавија во болницата. Од Министерството за внатрешни работи велат дека постои основ за сомнеж дека заедно со општина Гостивар, ЈП Водовод поставило пумпи во коритото на Вардар, преку кои вода била вбризгувана во главниот водоводен цевковод, за да се зголеми притисокот во мрежата поради недостиг од питка вода.